Градот Скопје во соработка со Општина Чаир и Здружението на сопственици на деловен простор во деловниот центар Мавровка потпиша меморандум за соработка, по основ на кој што меморандум за соработка овдека со заеднички средства ќе започнеме да го работиме најголемиот зелен кров во нашиот град на површина од некаде 3000 метри квадратни. Се наоѓаме на најфреквентната раскрсница на нашиот град, Мавровка, каде што дневно поминуваат преку 70.000 автомобили, место кое што има мерна станица државна и место на кое што одбравме да го правиме овој зелен кров од две причини. Едно, да ја покажеме мојот пристап на еднаквост на градот од сите страни. Број еден, број два, да го замениме зеленилото кое што во лудилото на проектот Скопје 2014, овдека на оваа микролокација кај ректоратот, беше уништено со цел да се изградат или не доизградат овие барокни згради кои што не се ниту дел од универзитетскиот кампус. Искуството кое што го имаме со најексплоатираниот досега зелен кров, тоа е зелениот кров на градскиот трговски центар, е навистина прекрасно, имајќи во предвид дека искуствата и разменувањата на мислењата кои што граѓаните ги имаат, фреквентноста, посетеноста, ни дава за право да како град, како институции продолжиме да вложуваме во овој тип на простор кој што во иднина ќе биде јавен, а кој што можете овдека да видите колку е сериозно во овој момент девастиран. Со самата реализација на овој проект, како што кажав, освен што ќе имаме импакт на најголемата раскрсница во градот со зеленило, ќе имаме импакт на самиот трговски центар и на луѓето ќе им овозможиме да добијат едно ново прекрасно катче кое што од вака руинирана површина, од површина која што зрачи топлина заради бетонот, ќе стане површина во која што граѓаните ќе можат да поминуваат пријатни моменти. Благодарам.